Штипјани од странство, повторно во родниот крај, летото ги собра дома. По години далеку од дома, со куфери полни љубов и очи полни солзи, се вратија и ова лето повторно во родната земја. И како што вели народната, едно видување еден век. Тие дури од Германија, Швајцарија, Италија, па се до далечна Австралија, се вратија со иста причина, да ги видат своите, да се извидат со пријателите и да се потсетат дури чука срцето. На, некои не се. Одмори вамо, намо, сегде. Е, па, седе, ама они па сакат да одат па таму. Дојде, види се. Е, па, дојде, види се и си оде, па. А кај со родители, со роднини? Се, па, се виде се сите. Како дојдат, пијат, унудуат, јадат, прошетат. Да, знам, доаѓаат, одат. Да виде стањето како е така у државата. А враќаат ли се после? И некои се враќа, некои, па сигурно, сигурно нема, не е баш како што треба, не е како порано. Враќаат се, сега на одмор се у Бугарија, ќерката и внуките. Ќе дојдат да ве видат? Ќе дојдат. И видат се со родители? Е, Нема, у фамилија секој по еден, по двојца. На страна. Е, мојот син иде таму, две деца има сега и зетот дете. Речиси нема куќа во градот каде нема некој во странство, додаваат граѓаните за нашата телевизија. Едногласни дека само многу мал дел од нив остануваат во своите родни места, другите сите се враќаат. Имам, ама не доаѓа оваа година. До година. Франција немала пари. Има. Враќаат ли се? Враќаат се. Имам две, двојца. Син и ќерка. Па и ово се, сега се тука. И двојцата. Е, како не да се Инаку граѓаните дополнително додаваат дека срцето им е полно кога целата фамилија е дома. Во тие броени денови нивната среќа е неизмерна, а по заминувањето остануваат сеќавањата и празните одаи во кои некогаш тие растеле.